Па граѓаните имаат сега едно видување дека во овој парламент ниту еден јавен обвинител не е разрешен на начин различен од овој. Ниту еден јавен обвинител не чини, ама во ниту еден поглед. Тој е незаконски постапувал, не е соодветен, молчел, влијаел на предмети. Нема еден обвинител во Република Македонија кој што е разрешен, кога ќе дојде времето за негово разрешување, а се променила политичката гарнитура. И знаете што имам впечаток, она што највише веројатно ги боли сите овие на кои што е извршено ваков тип на политичко разрешување, тие очекуваат од нас во парламентот, ние со факти да разрешиме било каков јавен функционер со ваква политичка тежина. Ама од нас нема фидбек. Знаете, ние овдека го користиме тоа за едно политиканство. Едните прават политика да го сменат, да си стават свој човек, другите се обидуваат на некој начин да доловат дека тоа не е праведно. И нити овие, нити овие треба да се залагаат за вакво политичко разрешување на било кој функционер во државата. Тие луѓе имаат право, а тука сме ние као некој вид на заштита, да укажеме дека ваков тип на разрешување не смее во иднина да се прави. Во тоа требаше да биде поразлични сегашното мнозинство, затоа што за време на кампањата многу ветуваа. Практично се сведуваме на исто, затоа што велеа дека има партизација на вработување, де факто извршија поголема партизација во 70 дена, колку што се изврши партизација во сите овие изминати години. Значи, комплетно редефинирање на сите видови на вработување од прв до последен. И тука сме пари-пари, ако не и бетер. Рекоа дека транспарентно ќе разговараме за сите видови промени кои што го тангираат македонскиот граѓанин, ама тоа нема теоретска шанса овде да се слушне. Никој овде не дебатира за важните прашања кои што за овие 70 дена ги донесе владата на Република Македонија. Дали сакате договор со Бугарија? Дали сакате договор за јазиците? Дали сакате било каков вид на промени во законските постапки? Такво нешто нема да чуете, каква јавна дебата. Затоа велам дека друго е кога човек ќе дое на власт, ќе види дека таа власт е убава, па ќе си прави како што си сака, задолжувања, па Дамчевска Илиевска, контрареплика.